Граѓаните на Кочани и околните населени места поскромно од кога и да е порано го прославија првомајскиот викенд, главно во своите домови. Одреден број излегоа на излетничките места покрај езерото Градче, кај Дабот, во околината на Пантелеи, кон големата река во Полаки и покрај патот кон Пониква. Меѓутоа, значително помалку во однос на некои претходни години, кога практично се зафаќаа сите лединки и ливади. За тоа придонесе и најавата на метеоролозите дека во попладневните часови ќе заврне, што натера многумина да останат во своите дворни места. Но ако навиките за излет во природа постепено се губат, првомајскиот ручек во рестораните, особено на планини и покрај езера, си го дозволуваат сѐ поголем број на граѓани, сместувачко-угостителските капацитети на Пониква беа исполнети до последното место, со гости од повеќе градови во државата, меѓу кои доминираа скопјани. Се исполнија и викенд куќичките, кои сопствениците ги изнајмуваат, што предизвика раздвиженост во и околу спортско-рекреативниот центар. Од туристичките агенции најавуваат дека солиден бил интересот за викенд аранжмани во Охрид, Маврово, Дојран, но и во Грција, Бугарија и Србија. Соодветно на амбиентот, празниците поминаа мирно и без инциденти, што значи дека немаа многу работа дежурните во полицијата, во итната медицинска помош и пожарникарите.